А, да. Мечка, значи, ти рече, ќе му речам браво на Мицко ако го направи тоа, демек Мицко се договорил со Влен, ако прават грешки ќе ги смени одма и на нивно место ќе го даде на ДПНЕ. Ама ништо од тоа, дека така се потепа за Гаши. Точно, така. Маре, додеска и реков, ако го направи тоа ќе му речам браво. Очигледно не го прави, не му викам браво. И мислам дека приметуваш дека му викам све освен браво. Ајде да видиме што праја сабајле Влен. Значи, Леле ти со тој Влен. Ама ако. Не е аман, значи, Мицкоски од денеска го прогласувам за помалиот коалиционен партнер на коалицијата Вреди или на албански Влен. Денеска си праат собрани лидерите на политичките партии, А, да. министрите, Така е. директорите, координација си праат како паралелна држава, Ама, па како паралелна не како. влада. Они си Абе, јас знам. Да, да. Ама Како беше таа? Приштинска лига, како беше? Призренска. Призренска лига. Призренска лига си тераат они, бе, брат. Призренска лига. Ајде да видиме. Која е потребата надвор од седница на влада или надвор од влада ти да координираш било што? Ова е поголем скандал дури и од она што беше не внатре во влада Изет Меджити што ги имаше собрано. Таму беше проблем најголем албанското знаме. Они може да седнат да се договараат, нели, министри, без разлика. Не, Tube 88, не на Прашка. На Прашка има Таравари стан и Бујар, да. У Тафталиџе ти зборам куќа кај бараките таму. Еве ги. Ау, си имаат паралелна влада, па да. Да, па паралелна влада. Ова, на што личи? На паралелизам. Кој е, најдесно е Билал Касами. Така, дај, ако може режија некако да зголеми слика, чекај да видам кај мене. Така е. Билал Касами е најдесно? Така е, ова личи на федерализација. Не, ова е федерација. Вака функционираат федерациите. Ова е долниот дом на парламентот, не знам. Седница на влада на федералната единка. Кој е најдесно? Билал Касами е? Како идат по ред? Па Касами не се гледа малечок. Не бе, се гледа баш Билал Касами на Таму е и оној што ја пееше албанската химна на 27 април, новиот претседател на Алтернатива. И на што личи ова? На федерализација. Кој е премиер овде? На федерализација. Абе, на федерализација. Изет Меджити е вториот премиер. Еве. А, оној е Фатмир Лимани, па е Касами. Изет Меджити стои некое предавање таму им бе. Тој од кај Курти од партија? Од кај Курти од партија? Да, бе. Значи странски фактори. Не, в Курти има испостава на неговата партија во Македонија. Игор прашува, нели градов има пари за автобуси, само тие треба да ја спроведат постапката. Да. Ама не гласаат. Беким Чоку, да, Синан Јусуф, Беким Чоку, да, тој е од таму. Real Only вика, Мичо, многу си летаргичен денеска, да не пукна нешто. Не. Не, ба. Не. Денеска си напраен Максо Баки, бидејќи многу изгледа си нешто лабаен, брат. И денеска, нешто ми се приспива. Денеска си напраен Максим, брат. Деам ситно вика од преска надвор Влен. Каде бе надвор? Кој ќе Иначе, Игор, нели градов има пари за автобуси, само тие треба да ја спроведат постапката. Да, имаше град Скопје соопштение после интервјуто на Перински, го објавивме и ние. Значи, на интервјуто имаше реакција и таму јасно се кажува дека има пари, само треба советниците да гласаат за да се набават. Советниците не гласаа. Советниците да гласаат за да ја одобрат одлуката за набавка на автобусите. Советниците на ВМРО ДПМНЕ не гласаат за набавка на нови автобуси, со што ја блокираат набавката на автобуси. Инаку градот илјада пати кажа дека има пари. Градот дури и понуди на владата они да ги набават автобусите, а градот да ѝ даде пари на владата. Многу, значи, Значи, не е работата дали има пари, работата. Тоа била клучната грешка на градот. Затоа што ја навредила суетата на Христијан Мицковски. Значи, не е поентата дали има пари да се набават, пари има, ама ВМРОвците нејќат да се набави автобуси за градот Скопје. Ете, тоа е. Укратко. Они не сакаат да се набави автобуси, да. Во превод така доаѓа. Ненад Спахиќ, не заебаваш малце, а? Шо? Кој? Ќе го биде ли Мицко, вика. Ќе го биде. Гледаме, од приложеното гледаме колку ќе го биде. Него му бидна. Ќе го биде за Расол. Види, Мицко бидна, стана премиер. Него му е бидното. Си користи коли. Не, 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 не. Мицко сега ќе си стане мулти ужива во функцијата и баш му е гале. Леле, па леле како се избрука. Е, Маре, до деска убаво те потсети. Шо? Прочитај на YouTube. А, да. Мечка, значи, ти рече, ќе му речам браво на Мицко ако го направи тоа, демек Мицко се договорил со време, ако прават грешки ќе ги смени одма и на нивно место ќе го даде на ДПМНЕ. Ама ништо од тоа, дека така се потепа за Гаши. Тачно, Маре, до деска и реков, ако го направи тоа ќе му речам браво. Очигледно не го прави, не му викам браво. И мислам дека приметуеш дека му викам све освен браво. Тука сакав да ги читам коментарите, не можам да ги, од Facebook. Поздрав до Facebook. УJP во Струмица за егзит по тезгите ќе бара фискализација, кој нема дебело ќе си платил, имаме Гроздобре сега во Кавадарци, шо правиме сега со УJP, ама не е исто, нели? Е, па сега, брат, оди, како викаат овие на ВМРО, знаеш на ботовиве на ВМРО како коментираат, ако не ти се свиѓа, емигрирај. Така ВМРОвците викаат. Не, така е политиката за да останат луѓето тука. Не сте гласале за ВМРО, за тоа ве казнуваат. Да, ако не сте гласале за ВМРО, казнети сте. Инаку, Милош, ова за Влен. Ај, ти цркнете, ма што? Тоа е резил. Затоа што државните институции се користат, ние не знаеме што се координираат. Да, бе, сега ме потсети гледач на Facebook. Извини. Ако, да. А у Конче шо имаат направено автобуска станица за 470.000 денари, а нема автобус? Е, па еве сега Мицко. Е, право е Мицко, затоа треба, да, бе. Они прават така да стои. Подготовки за автобусите сега што ќе им ги даде Мицко. Треба така да стои. Што сакаш да кажеш за Влен, за параинституцииве и паравладава и Види, тоа се, они ги користат просториите, не знаеме за што. Они Не, не, ова не е у влада. Ова е негде. Што е уште пострашно. Добро, и Уште пострашно е што аспект, они скачаат надвор. Ако не е во влада, они се владеачка партија. Они треба да известат за што е координацијата. Не извести, ама проекти се фалат со Мајка Тереза, 34 милиони што им даде владата за универзитетот, 34 милиони кои што патем нема да отидат за нови студентски домови, кои што се за сите, не само за македонци и за албанци, значи сите се сместуваат од нив. 34 милиони кои што може да се изградат за да се искористат за зградата на Финки, во која што учат и македонци и албанци. Сега ќе креваме некој универзитет кој што јас стварно до денеска, додека не слушнав дека добил пари, не знам дека постои. А е државен. Е, па тоа е проблемот, затоа ти кажувам. И не, ама они тоа го соопшти у јавноста. Прашањето е кој е легитимитетот да се организира еден таков настан. Значи Груевски, на пример, бил 11 години на власт. Он имал како лидер на политичка партија координација со коалиционите партнери. Како лидер на, како претседател на влада, координациите ги одржувал у влада со министрите. Значи, тука збориме за уште еден принцип на држава кој што е прекршен, а тоа е неспојивост на власта со партијата. Значи, Влен во моментов прави поврзување и ја дефинира државата едно исто како и партијата. Затоа што во партиски простори со луѓе кои што не се дел од владата се прави некаква координација. Тие во владата, на пример, имаат безбедносни сертификати. Од кај знаеме ние какви информации Влен Они таму дава, така. Дава и соопштува и за какви теми разговара. За дестабилизацијата ДУИ што ќе прави? Какви Ама не, ама види, ама сега тоа може смешно да звучи, се додека не се случи. Од кај знаеме што зборел Изет Меджити таму? И кого координира, у која функција, у која позиција? Како можеш да координираш како вице-премиер министри, партиски функционери и државни функционери. Значи, ја спојуваш државата и партијата. Па не, ако имале они партиска координација и тие партиски Ама не е, функционери мора да дојдат. Они, како? Они викаат, прават координација на ниво министри и функционери од ВЛЕН заедно со раководството на партиите, кои што се членки на ВЛЕН. Значи, сосема Нешто. неспоиво. А, Меджид интерпела. Па треба да му стават Левица и Меджити да му го стават на интерпелација. Нека го бранат и него. Нека го бранат и него. Нек се брукаат пред членство, пред јавност, пред луѓе што ги гласале. Мечка и Миќо, се трудите максимално да бидете објективни, фала ви. Тоа е супер, меѓутоа ние самите пак ги поддржуваме СДС, ДПМН и ДУИ, ВЛЕН, затоа сме една од најнеразвиените земји во секое поле. Да. Така е. Така е. Признание. Значи, ништо од дестабилизации, ништо од тоа нема да има, глупости, Ништо нема муабети. врска. Значи, од тоа нема да има ништо. Види, самиот несериозен пристап за дестабилизација е тоа. Ама, лажење народ да се занимава со глупости.